Агенцијата за катастар на недвижности ќе воспостави електронски адресен регистар во Македонија според стандардите на Европската Унија. Регистарот треба да овозможи сите жители да бидат запишани на својата адреса. Владата на Република Македонија се одлучи најнапред да се направи еден пилот проект, пилот општини да бидат опфатени, се со цел да се утврдат сите проблеми што ќе се појават на терен во самата имплементација, за понатаму, за да полесно оди имплементацијата на територијата на цела држава. Беше одбрана општината Кисела Вода од градот Скопје како урбана општина, беше одбрана општината Зелениково како рурална средина, но и како двојазична средина. Исто така беше одбрано градот Свети Николе како еден помал град од внатрешноста, исто така градот Гостивар како пак тројазична општина. Граѓаните од овие општини во периодот што следи ќе бидат посетени од геодетски, од теренски екипи, од приватни геодетски компании кои што ќе треба да ги соберат овие податоци, да ги повикувам на соработка, се со цел да имаме успешна имплементација на овој проект. Ќе се воспостави стандардизиран систем за адреси со интегрирани графички и атрибутни податоци, со што еднозначно ќе се определи локацијата на адресата. Описните и просторните податоци за адресите во адресниот регистар ќе се чуваат и водат во централизирана база на податоци.